Центарот на заедницата на општина Струмица денеска промовираше брошура на проекти кои добиле грантови во 2015 година. Изработката на оваа брошура е дел од проектот Општина по мерка на граѓаните, имплементиран од Фондација Отворено општество и Општина Струмица. Денеска во Центарот на заедницата на општина Струмица презентираме брошура за грантираните проекти кои што Општина Струмица им додели грант во 2015 година. Значи, оваа брошура не се однесува на оние проекти кои што се во моментот актуелни, кои што се од програмата за 2016 година, туку се однесуваат од... Проектот се однесува на активностите финансирани од Општината како дел од годишниот јавен повик за финансирање на проектни идеи од областите локален економски развој и социјална заштита. Овие проекти беа доделени од Општина Струмица, од грантовите Г1 за ЛЕР и од програмата В2 за социјална заштита. Се надеваме дека оваа пракса ќе продолжи и наредната година и исто така ќе можеме да направиме и нова брошура со која што ќе бидат офатени проектите од 2016. Оваа двојазична брошура е изработена на македонски и англиски јазик и е поврзана со стратешките документи на Општина Струмица. Таа опфаќа опис на објавен повик за прибирање проекти од областта ЛЕР, Г1 и социјална заштита В2, потребни детали за секој апликант, како и анекси и формулари што беа потребни за аплицирање на една од двете програми, извештаи за одржаните настани во Центарот на заедницата на Општина Струмица, донесените одлуки за избор на гранти издруженија и опис на проектните реализации.